Шери, што ќе готвиме денес? Здраво, добар ден гледачи. Пак сме во Шери, што ќе готвиме денес? Епа, секој ден тоа е нов прашање. Сигурен сум оти вие дома, сопругата, па може не сопругата, може мажот ви кажува на сопругата, Шери, што ќе готвиме денес или што ќе ми готвиш денес? Епа, јас готвам секој ден за мојата омилена половина. За мојата Шери, и после ќе имам проблем кога се шетам во пазарот, ќе ми кажат луѓето, мажите прво поиќе, доста со вашата Шери, оти ние дома имаме проблеми. Ма не. Сега, секој ден ќе готвите за вашата Шери, како јас и готвам за незе. Ајде, да видиме што имаме на располагање во фрижидерот и да почнеме да готвиме. Оти после многу зборење, ништо не се прави. Ајде. Едно парче месо, само ти ова е убаво телешко од Андреја. Јас од телешко ќе направим нешто крем, сос, да видиме малку што имаме како овде тревки на располагање. Имаме жалфја, ми се допаѓа. Жалфја со телешко, жалфја. Што имаме исто овде? Имаме малку и ова е коријандар. Коријандар не, розмарин. Ете, розмарин, добро. Ќе земеме малку тиквица, зелена тиквица од Farmer Boy. Исто бела тиквица, Farmer Boy, све на зелено, бело, такви бои. Многу ми се допаѓа. Ајде да ставиме нешто, ставиме малку боја, нешто така. Морков. Може. Имаме млади моркови овде, супер. Доста, да го затвориме. Фрижидерот кажува, кога е топло надвор, кога отварате вратата, треба брзо да затварате. Ако забораите, Беко се тука за да ви кажат, тит, доста, затворија вратата и продолжи да готвиш. Ете тоа е. Ако не е жената позади тебе, Беко е позади тебе. Ајде, да го отпакуваме намирниците. Како кажав, тиквици, 2 тиквици. Многу сакам, но ти кај Farmer Boy имате секојаш нешто посебно што го немате во другите пилјари. Зелена тиквица, па да, млади моркови, многу си ги сакам. Така, чисто, убаво излупени, малку пропржени во тава, малку вода, пареа и ова ќе бидат гарнир за мерак. Не ни треба ни компири, не ни треба ни ништо. Крем павлака, жалфијата и розмарин. Месото. Андреја, што ме изненади денес? Ова е убаво парче телешко месо. Браво. Многу ми се допаѓа. Ова ќе го пропржиме малку во тава и после ќе правиме таглијата. Ситно сецкано така парчиња, ќе оди во печка да остани малку розе внатре со еден убав сос, ќе биде преубаво. Ајде. Една тава. Одиме. Ајде. Максимално јачина. Ајде, power. Оставаме малку зејтин. И после ќе му ставиме малку путер. Оти ова за почеток да не гори путерот, секојаш му става малку зејтин. Он се качва на температура, пропржуваме, додаваме путер, малку розмарин и му дава шмек јако на месото. Одлично. Ајде, месото може да стои така овде на страна, а јас ќе почнам со тиквиците. Вуала. Малку да ги измиеме, исплакнеме под вода. Топ. И морковите можеме исто да почнеме. Навика со крпата до мене. Секојаш си ја барам. Ако немам крпа, тука сум изгубен. Тоа е. Стара навика. Стар готвач, што да кажеме. Тоа е тоа. Ајде. Ове ги лупиме. Еден совет, така да ви кажам, со лушпите од морковите. Секогаш ги фрламе. Да. Навистина, зошто? Ба се фрлат лушпите. Па не. Ако убаво измиени лушпите од морковите, можете да ги ставате во фритеза и да правите чипс со нив. Многу убаво е. Пробајте, ќе видите. Нема да го направиме денес, ќе имаме друга прилика да го направиме. Ретко употребувам фритеза, навистина, ама ако имате фритеза дома, пробајте, ќе бидете изненадени. Чисто така, ги ставате во фритезата, они почнуваат да се качват, кога се на површина, они се спремни. Ги вадите, ги ставате на страна, малку сол на нив и таман. Имате чипс од морков.
од лушпа од морков. Така. Јас ќе ги излупам и ќе ги попржиме малку во тава и сечам на половина и ќе видите многу брзо се прават. Не оставам дршката. Оти дршката е убава. Не мора да јадиме. Да, не се јади дршката. Ама што може исто и со листовите што се горе од морковот да се стават исто во фритеза, така они се крскави, убави, пуни со вкус. Мала, еден мало така совет на брзинка. Ајде, ова ќе сечиме на половина. Ете. Хап. Вака. Хап. Можеме да ги ставиме да се пропршат. Хап. Вуаля. Ајде. Океј. Така. Исто и овој морков. Супер. На половинка. Ете. Малку да се пропржат. Ке му ставиме малку сол, мешани жачини и можеме да им ставиме малку жалфија. Жалфијата многу убаво оди со месом, со јагнешкото. Јас го сакам многу жалфијата со јагнешкото. Дава така посебен шмек на тоа и се прави и уште друга рецепта, не знам дали имате пробано, италијанска рецепта, тоа се вика витело тонато. Видете, вителото тонато се прави ситни парчиња од телешко месо, се става едно ливче од жалфија и се става пршута и се пече. Како убав шмек му дава, тоа е нешто вау, врв. Малку оригано, многу си го сакам ориганото, македонско оригано, не е гачко овај, ама сега, гледајте, хап. Малку вода. Вала. Они беа пропржени малку со зејтинот, сега му додава малку вода, они се варат. Ќе бидат за кратко, ќе бидат спремни, ќе можам да ги ставам на тањер. И да ми служат за после. Вала. Уште малку, да го намалиме ова. Така. Одиме со тиквиците. Тиквиците исто ќе ги ставиме на крукчиња, колку 3 крукчиња. Така по човек ќе биде доволно, 3 зелени темни и 3 зелени светли. На крукчиња така, 1, 2, 3, 1, 2 и 3. Останатокот позади. Ајде, не ни треба више. Заподнатаму. Ова, какви ми се. Да ги превртиме. Кака се убави. Гледате, фатија боја, се омекнуваат со водата што им додадов. Зедоа малку вкусот од жалфијата и се више спремни за јадење. Уште малку вода ќе му ставам. Така. А со пареата они се варат. Вуаля. Топ. Одлично. Ајде. Бришиме, секогаш кажувам, чиста кујна, ве молам, чиста кујна. Шери е многу задоволна. Они ми кажува, како готвиш ти, како правиш? Доаѓам, исто е како си одидов. Па да, така треба. Вуаля. Морковот е спремен. Спремен за сервирање после. Го вадиме, одиме со крукчињата од тиквица. Они ќе ги пропржиме исто, малку, така, на брзинка. Даваме малку зејтин. Исто. Малку сол. Мешани зачини и да му даваме малку вкус. Лукче. Лукчево прав така. Многу лесно. Вуаля. Да му ставиме малку повеќе зејтин, оти упиват многу тиквиците. Вуаля. Овие краите не ми требат. Вуаля. Ова ќе ни биде за после. Месото чекаме. Оти
Знаете што, кога готвите, треба да пазите со целата опрема што употребувате. Не треба премногу, ја можете све да направите со една тава. Чудо, ама така е. Јас многу пати можам така да готвам со една тава све што ми треба. И после на крај ставам све заедно, тањерот спремно. А што има за чистење? Една тава. Чудо, а? Па да. Това се вика организација. Ама ќе правиме малку повеќе, од треба да правиме и сос денес. И за тоа ни треба втора тава. Па се случува во кујна. Кога сакаш да правиш малку шоу, тоа е тоа. Ни отиде од рака. Да. И од најдобрите тоа се случува, знаете. Кога го правите тоа дома, земете ги. Само така, да не ви бегат од рака. Вуаля. Таман се овие. Малку пропржени од една страна, од другата страна и ќе можеме да ги ставиме исто на тањерот овде како гарнир. Сосот одиме. Вуаля. Сосот, како кажав, имаме рузмарин. Од рузмаринот ќе земе малку од почеток на гранките, ете така. Ќе ставиме малку маслиново масло, чисто така да се пропржат малку само. Ова уште малку и спремни се. Браво. Валя. Така. Што имаме како зачини овде? Знамо ти, медитерански зачини. Таман. Овие медитерански зачини има мешавина, има сув босилек, сув розмарин, сув мајчина душица и све. Супер комбинација. Многу добро ќе биде. Ова. Почнува. Ова е спремно. Ајде да го вадиме. Се прашувате што прави он? Што прави? Го печи сите гарнир, а месото го заборава. Па не. Ова ќе го направам сега. Тиквицата што останува и после месото. Месото, телешкото, како јунешкото, не му бара долго време за печење. Јас го сакам да биде малку внатре, не пола живо, ама иде да остане розе. Но ти повеќе го печете, он ги губи сите вредности. За жал, така е. Навиките, уште, да кажеме, ајде, полека се менјава до Македонија. Многу сум среќен, оти сум мал дел од тоа. Навистина, сега после 12 години што сум во Македонија, од готвење, на телевизија и све тоа и секогаш, да го кажувам тоа, да го објаснувам таму, оти месото може да се јади и полаживо. Од почеток ме правиле малку, и што ни кажува овај овде, од каде ни дојде да ни каже, оти месо се јади полаживо. Па да, ама сега ходите во ресторан, е нормално, ви го донесува така. Ако сакате попечено, ви го печат. Ама навиките полека се менјаваат. Така. Овде му додаваме крем, павлака. Но знаете мојот начин на готвење, ако нема сос, не оди. Јас секогаш кажувам, едно јадење без сос е како еден бакнеш без мустаки. Нема вкус. Ете тоа е. Ајде, тиквиците. Си фатија малку боја. Можеме да ги превртиме. Таман. Сосот се прави. Тиквиците исто малку сол. Има уште во тавата се мириса останата како од лукот. Полека се прави. Сосот ќе биде сос со розмарин. Ќе му додавам нешто. Да ми текне текот на готвењето, ќе видам што ќе му додавам. Ајде. Тиквиците. Гледате, и исто и за зеленчукот. Не го печам премногу, зошто? Не го сакам. Треба да биде уште малку крскаво. Тоа е стил на азиската кујна. Азиската кујна само го вработи термичко зеленчукот, да биде печен од надвор, и кога го ставате вака на страна, он сам продолжува полека да се пече. Така. Овде одиме, го враќаме температура максимална. Зошто? Сега ќе опечеме месото. Андреја, фала ти многу, ти ова парче телешко. Многу ќе ми биде вкусно. Таман. Розев како треба, табата ќе му додаваме малку зејтин,
Таман. И. Да. Океј. Ама мене ми треба путер. Ќе употребам путер, солен путер. Президент тоа го има, ја го обожавам. На вистина. Хап. Вуаля. Му додаваме едно парче солено путер. Малку парче, малку поволен. Така. Една страна, друга страна. Супер. Он се топи. Ќе го превртам месото, само да он фати боја. Ете, хопа, таман е. Другата страна. Вака, сега путерот се топи и ќе биде врт. Путерот го ставате малку на месото, така текот на печењето. Вуаля. Видовте? Не му ставив ни сол, ни бибер. Мојата техника. Има што ќе ви кажат, претходно ставете сол, ставете бибер, печете и све. Океј, нивни проблем. Ја не го признавам тоа. Зошто? Оти солот кога го ставате претходно, го вади целата течност од месото, го прави месото тврд, а биберот ако го ставате, он гори. А вкусот си оди. Сега, вие правите како сакате. Ама ако ме слушате мене, правите така. Не ставајте сол, не ставајте бибер. Само на крај. Пред сервирање. Сол, бибер, топ ке биде. Ара, видовте? Месото фати боја. Супер. Сега ќе може да оди во печка. Само. Едно парче розмарин. Хап. Вуаля. И ќе оди у печка. Да намалиме, да не ни гори џабе. Оди во печка. Ја ставив крпата. Вуаля. Тама. Хоп. Ајде. Здравие. Одиме со сосот. Сосот го направив малку со розмарин. Розмарин ќе му давај преубав шмек на кремот. Ама ќе му додаваме уште нешто да го направи. Мора да му додавам нешто малку така да љути, малку бибер, неколку ствари, да го оставиме на страна, тука. Ножот ќе ми треба за сечење, лупалата не ми треба више. Го имаме ова. Пред сервирање ќе го поминиме 2 минути во печката. А ние полека, знаете што? Сме при крај. Многу брзо, пак ќе кажам, гледате, едноставно, едно убаво парче телешко месо, гарнир од зеленчук, убав сос. Што треба поиќе? Вино? Епа да. Се враќаме за кратко, ќе видиме кој вино ќе имаме со убавото јадење, ќе дресираме и ќе уживаме. Шери, што ќе готвиме денес? Се враќаме. Брзо се вративме, на вистина. Реклама помина, ама јадењето продолжи. Сосот е при крај. Кажав, ти ќе го завршам сосот. Му треба малку сол, да не заборавиме пред сервирање, што кажав? Зеленчукот, малку во рерна, да се стопли. Така, го ставаме во рерна, го забораваме минута. Сосот овде е при крај, ставив сол, ја сакам малку бибер. Биберот му дава посебен шмек на сите сосови. Посебно со месо, биберот го дига вкусот. На вистина. А што би кажав за месото, кога ќе го извадиме и на тој ќе му ставиме малку и бибер и сол пред сервирање. Ете така, гледате колку бибер му ставив. Бибер и розмарин, јака комбинација. Океј. Вака, лажица. Се направи сос. Ете. Таман. За двајца имаме сос овде. Преубава. Ете така ја сакам. Се редуксира и она се смее, ама и јас се смеам. Многу убаво е. Ајде да прекиниме. Вуаля, супер. Путерот може да стои тука. Танирите ми се спремни. Ете, тука. Ајде.
Вака, одиме, го вадиме месото. Ги оставаме зеленчукот малку да се стопли, да видиме прво месото на што личи. Ајде, дојди ми тука. Таман. Како, уф. Да го избришиме малку така со розмаринот, да му дава убав шмек. Така, таман. Хап, ова. Позади. Пазете секогаш со крпа. Кога вадите нешто од печка, секогаш да си имате крпата до вас. Јас, гледате, тука ми е. Ајде. Како убаво парче месо. Но сечкаме со кажав, оти ке правиме таглијата. Таглијата се ситни парчиња од месо. Ете како треба да биде внатре. Уште така пола живо. Многу убаво тоа. Браво, Марк. Многу ми се допаѓа така. Правете го тоа кај вас, пробајте и ќе ми кажете. Пишите на социјалните мрежи ако ви се допаѓа. И ако не ви се допаѓа, кажете го. Да, обавезно. Оти за мене ова е врв. А како сечете месото на тенки ленти, опа, стои кај мене ти, не ми бегај. Не сака да го јадам. Ете така. Ова до крај. Ова парче ќе биде за мене после за пробање на крај. Ете ова, дојди ми тука. Ова така. Пола. Ајде. Ете така. Еден дел. Овде. Океј. Другиот дел. Така. Ова ќе го избришиме. Да не ни стои. Вала. Како и секогаш, чиста таска. Вала. Океј. Зеленчукот. Тука ни е. Одиме сега. Како кажав, по 3 парчиња. Ставаме 3 парчиња тиквица тука. 3 парчиња тиквица тука. Друга тиквица, исто. Овде. И тиквица тука. Морковите. Како се убави. Така. Така. Таман. Така. И ова исто го ставаме позади во лавабото. Не. Тука. На. Што кажав? Сол. Имам сол малку покрупен, посебен за месо. Не го преме вака. Хала, малку сол. Малку бибер. Сосот на крај. Сега одиме со мојата селекција на вино. Шери, што ќе пиеме денес? Епа, што ќе пиеме денес? Јас имам селекција, имам Макседон Пино Нуар. Пино Нуар го сакам зашто е не толку јако како вино. Ќе го пиеме на температура, амбиент температура и ова навистина има посебен шмек. Пино Нуар е повеќе во потребено да кажеме во Франција и светова. Ама го имаме во Македонија. Стоби го потребува за да прави преубаво вино. Ке го пробате, ако го купувате во маркетите или директно во винаријата, а јас денес тој го препорачувам за вас, за мене и мојата шери. Ајде да го отвориме, оти доста зборење. Вара. Македон. Многу го сакам тој име, они ги брендирани вината, па навистина каде сме? Македонија, Македон, епа, тоа беше, како се кажува, обавезно. Вала. Овај отварач го имам, од кој имам колку години? 20 година. Епа, 38 години има овај отварач. Како отвара? Ракета. Вала. Како ви кажав, Пино Нуар
Едно, пак ќе кажам, каква убава боја. Таман за мене. За мојата шери. Се осеќам, се мириса, целата љубов што ја стават во нивната работа. Вау, супер. Ете го виното, а јас, мојата љубов, мојата работа ми е на крај во мојот сос. Оставам на месото. Така. И овде, еп. Така. Оставиме за шервиш. Шервиш ако сака уште. А јас ви кажувам на здравје и се гледаме утре за наредна убава рецепта. Поверете. Шери, што ќе пиеме денес? Шери, што ќе готвиме денес?